Пензионерите од село Истибања нив ги има околу 150, наскоро ќе може да се собираат и рекреираат во новите простории кои ќе бидат наменети за оваа цел. Деновеве започна реконструкцијата на старата селска зграда наменета за пензионерски клуб. Овој проект е заеднички проект на Министерството за труд и социјална политика и Општина Биница. Целиот проект ќе чини некаде околу 1.200.000 денари. Замислено е овде околу 150 пензионери од село Истибања да се дружат, да се забавуваат и да се социализираат. Значи, идејата е овде на воден возобновен објект да се собираат старите луѓе, пензионерите од село Истибања, па и сите кои што имаат желба овде да се дружат, се на се во еден нов објект, реновиран и во убави услови. Вакви простории им се повеќе од потребни на пензионерите од село Истибање. Секако имаме намера со дружење. Според тоа како ќе се одвиваат работите, новиот пензионерски клуб се очекува да биде готов за 2 месеци.